Иако и тој е со хендикеп, односно целосно слепило, Игор Вилков од Чанаклија помага на стари лица со попреченост во домашни услови. Заедно со неговиот персонален асистент, одговорно извршува задачата масер. Секој утро ги посетува старите од Струмица, на кој им е потребна нега, а истовремено се грижи за нив така што со масажата им ја подобрува не само виталноста, туку и циркулацијата на крвта. Вели дека е пресрекен што може да помогне на овие лица. Преку персоналниот асистент стапивме во контакт со Црвениот крст и они рекоа дека ќе има некој си проект и име вклуча и мене. Така, сега е официјално си масер? Да. Предпоставувам дека масерството ти е не само работа, туку и задоволство. Да, сега. Каде и кој масираш? Па, ние одиме кај стари лица. Сузана е неговиот персонален асистент. Се грижи за него како за собствено дете. Секојдневно е со него. Таа е веќе неговата светлина на патот. Па денот со Игор секојдневно е различен. Бидејќи тоа е од село, значи сега со проектот кога работи, рече си секој ден патуваме нонстоп Чанаклија Струмица и одаме во посета на корисниците што сме задолжени за масажа. Некој пат, кога сакаме да се одмориме или од масажата, јас одам кај него во селото, значи секој ден е различен со разни активности исполнет. Кога немаме масажа, значи, кога сме изморени од работа, знаеме да играме карти, да играме домино, да се прошетаме до селската продавница, значи се од потребите на Игор. Игор е ангажиран како масер, откако Црвениот крст аплицираше за проект «Нега на стари лица со попреченост во домашни услови». На стари лица со попреченост во домашни услови е моментално проектот кој го работиме, тој ќе заврши до крајот на ноември. Тој е проектот се спроведува во рамките на регионалната програма на Западен Балкан, е финансиран од страна на Европската унија и дел од финансиите не поддржуваат се разбира и општина Струмица, а е спроведуван од страна на UNDP. Обично, значи активностите на проектот ни се тоа што имаме активисти, медицинско лице и се разбира Игор како физиотерапевт, кои спроведуваат активности од типот на помагање во домовите од страна на активистите. Подигање на свеста кај помладата популација, всушност и главната цел на проектот во кој е ангажиран Игор. А за ова зборува фактот што 10 млади активисти на Црвениот крст од Струмица се свесни дека токму нивната помош за нега на стари лица со попреченост во домашни услови е од културно и социјално значење. Наша должност е да ги посетуваме старите лица, да ја помагаме, да извршуваме некои ситни задачи кои што тие ќе ни ги дадат. Да кажем како мотивација ни беше исто така и како желбата за да бидеме волонтери, да помагаме на луѓето и истата причина за да бидеме и активисти во проектот Нега на стари лица. Мојата порака до моите врсници е дека на постарите лица секогаш треба да им обрнеме повеќе внимание, дека се исто како малите деца, им треба повеќе помош, тие се изнемоштени и барат повеќе внимание. Но за жал, приказната нема среќен крај. Проектот на Црвениот крст трае до крајот на ноември. Веќе од декември Игор останува без ангажманот за кој зема и месечен надоместок. Тој се надева дека институциите нема да го заборават, ќе му овозможат долготраен ангажман како масер.